Оризопроизводителите го ставиа протестот во мирување. Велат не се откажуваат иако тракторите ги тргнаат патот Штипкочани. Во меѓувреме ќе се организираат, ќе пријават повеќе дневен протест во полицијата и пак ќе ги активираат блокадите. Барањата им остануваат исти, повисока откупна цена, интервентен откуп за време на жетвата, но и оризот да стане заштитена култура. Оризот подхитно да се стави на заштита на растенијата, како што ставен тутунот и гројство. Бидејќи со оризот се манипулира, се увезува и ние останавме овде, така речено, сами да се снаѓаме, сами да најдеме пласмани и сето тоа што ние не сме во можност, ние да најдеме пласман. Ние сме за да произведеме. Бараме да дојде министру и премиеру. Цената 40 до 45 денари за оризова арпа. Во колку? Не најазно за сходно. Механизацијата и народот ќе останат на патот за 10, 15, 20 дена. Земјоделците се жалат дека и со дополнителните 3 денари државни субвенции работат со загуба, а дури и со минимална откупна цена од 40 денари за килограм арпа, нема да можат да ги покријат ни основните трошоци за производство.